Двегодишната Хана безгрижно си црта во чекалницата на незиниот педијатар во Германија, додека да и дојде редот за вакцина. Безгрижна е незината мајка Тамара, македонка која 5 години живее во странство. Вели, незините пријателки германки воопшто немаат страф од информациите кои се шират за оваа вакцина и сумнежат дека може да предизвика аутизам. Вакцинацијата си е задолжителна и тоа се почитува, не се коментира. На самиот термин кога е закажана самата вакцина, значи детето повторно е прегледано од истиот педијатар, доколку е настинато болно или со покачена температура, самиот термин се презакажува за некој од наредните недели кога детето повторно ќе биде здраво, а доколку самиот педијатар одлучи, тој го вакцинира во истиот момент. И додека во Германија и нашинците учат да го почитуваат редот, во Македонија имаат своја толкување на нештата. Например, по последната одлука на надлежните, децата со 3 примени вакцини Дитепер да можат да одат во градинка и да ја примат ревакцината за 6 месеци. Некои родители, на кои им се поминати тие 6 месеци, ги убедуваат во градинките дека имаат нови 6 месеци од стапувањето на сила на последната одлука на Министерот за здравство. Но не е само тоа предизвик. Кога родителот ќе донесе потврда, нема напишано кога е закажана ревакцинацијата. Оставено учителките сами да сметаат кога на кое дете му поминуваат 6 месеци. Директорка на детска градинка бара потврда од вакцинален пункт кога е закажана ревакцината. За кога ќе помине наведениот датум, а детето не е ревакцинирано, да не го примат во градинка, како што наложија надлежните. Од 25, ако родителот не го ревакцинира детето, тој веќе нема да може да посетува градинка. Значи, нема да може да го испочитува делот кој што е даден како одлука, нели, од Министерство за здравство. Јас само апелирам до пунктовите. Знам дека е гужва. Меѓутоа, со моливче запишано, реални да бидеме, не мора да го пишуваат тогаш матичните, односно лекарите таму. Секој родител ке си запише што сака во книжка. И тоа ќе оди до недоглед, ќе го избрише и повторно ќе си го презакажен или закажаното. Друго е кога е со потврда, тоа не е криминал, тоа е само закажан термин. Не ја сваќаат сериозноста на ситуацијата, вели професорот Даниловски. Корени бактериум дифтерија лаши еден токсин, дифтеричен токсин кој што може да предизвика компликации, да предизвика да го нападне, да речам така, мозокот, да дојде до невролошки симптоми, дури и слепило. Може да го нападне срцето, може да ги нападне бубрезите. Последиците се непредвидливи, чести, тешки и неизлечиви. И токму заради тоа, ова вакцина се дава во комплет со вакцината за пертусис и тетанус. Телото на пациент со тетанус е во грч, се држи на глава и на петици. Телото е свиткано како лак. Од ова заболување се умира. Страшна е гледката и на пациентите кои прележале детска парализа. Се манифестира, особено типот 1 на вирусот, со парализа, со парализа од земености на мускулатурата заради зафаќање на не само мозокот, туку и пред се рбетниот мозок, одговорен за движењето на разите на нозата. И тие, за жал, парализи се неповратни. Кога родителите би го знаеле ова, вели докторката Баевска Вучковиќ, би стивнале непристојните барања до лекарите да издадат потврда за да се избегне имунизацијата. Таа 8 години беше дел од Националниот комитет за имунизација. Вакцините во нашата држава се високо квалитетни и се задолжително на листата од Светска здравствена организација. Тоа значи дека децата во нашата држава што се вакцинираат и во Германија, и во Франција, и во Грција. Ги покажувам здравствените книжки на моите деца, бидејќи сум и мајка, и се комплетно вакцинирани. Значи, ако јас не верувам во тоа и ако се сомневам, во квалитетот на вакцините, сигурно нема да правам таков ризик на собствените деца.
И додека надлежните се справуваат со пертусисот, второто најконтагиозно заболување кое се превенира со вакцини. Соседите имаат епидемии со првото високо заразно заболување морбилите. Лекарите велат дека состојбата со морбилите ќе биде далеку посериозна од тоа што го гледаме со пертусисот. Таму ќе броиме можеби трицифрени броеви на новозаразени деца. И од тие причини ние прво се координиравме и со Комитетот за имунизација, од каде што ни беше посочено дека можно е спојување на вакцините за дите периморбили во исто време, практично при едно посетување на вакциналниот пункт или вакцина или диспансерот за деца, да можете да ги примети двете вакцини, што е одлично. Затоа што на вакциналните тимови им ја скратува работата, на родителите им го скратува времето кое што го организираат за носење на децата, за организација на приемот на вакцината. Така да од двата аспекти, тоа е една позитивна мерка која што може на вистина да придонесе за тоа да ја спречиме епидемијата на морбили. Пред 5 години во Македонија имаше епидемија на морбили, бидејќи во 2018 година имаше најнизок опфат на имунизација. Имаше речиси 1000 заразени, а 4 деца починаа. За да се згасне епидемијата, надлежните спроведоа интензивно боцкање на сите невакцинирани деца. За 6 месеци беа дадени 42.000 вакцини на деца до 14 години. Според Националниот комитет за имунизација, ни тука едно од овие деца не е пријавен аутизам како последица на вакцината.